Дали во една држава во која што главниот државен НАТО координатор изјавува дека не се чувствува безбедно и е следен од тајна служба 24 часа дневно, може да се очекува да имаме безбедни и нормални председателски избори. Градоначалникот, кој што во Република Македонија е пример за селективна правда, е господинот Боро Стојчев, шверцер на цигари, криумчар долги години, член на СДСМ, кој што беше фатен во шверцување на цигари, со влијание на СДСМ беше преправена кривичната пријава да не биде криумчарење, туку да биде криумчарење во обид, беше осуден на 18 месеци затвор, за на крајот, бидејќи е близок пријател на СДСМ, на премиерот, на министерот, да одлежи само 5 месеци, од кои што 2 во притвор. Сметам дека овој градоначалник е парадигмата, е символот на тоа како се однесува еден функционер на СДСМ и како после правдата се злоупотребува, но се поставува прашањето зошто животот на убиениот, неправедно убиениот Мартин Нешковски, е повеќе или помалку вреден од животот на Мартин Јанушев. И зошто убиецот на Мартин Нешковски се наоѓа во затвор, а убиецот на Мартин Јанушев го нема? Дали имало пријава од господинот Пендаровски? Да, има пријава до Министерството за внатрешни работи и пријавата е таа која што јас ја кажав во мојата изјава. Дека има објавено две фотографии, едната снимена на паркингот кај Холиден и втората во кафе-барот Плей на улица Македонија и објавени на два Twitter профили. Тоа се пријавите и апсолутно отфрлам било какво присуство на било која странска служба, заради тоа што такви работи нема. И не сакам ниту ние овде, ниту македонската јавност да се замајуваме со жолти комбиња и со странски служби. Тоа време заврши. Второ, во делот на селективноста, ја не гледам и не знам каде ја видовте селективната правда во која што ова Министерство за внатрешни работи, предводено од мене, покренува постапка по добиени оперативни податоци за можни криминали останат на еден градоначалник, обвинителството издава налог и тој градоначалник се апси. Ако имате таков пример вие во вашето 11 годишно владење, бујрум пред македонската јавност, кажете го. И тоа нема. Второ, разликата која е помеѓу Мартин Нешковски и Мартин Јанушев. Во смисла на болката на родителите, никаква. Подеднакво, болно, трагично и тешко. Меѓутоа, што разликува времето на убиството на Мартин Нешковски од луѓи и структури близки на ВМРО-ДПМНЕ и неколку дневното затскривање на случајот. Бомбите открија како се договараат министерката, внатрешна контрола и сите останати како да го спасат убиецот на Мартин Нешковски. Визави на тоа, во случајот со Мартин Јанушев нема таква работа. Задоволен сум од одговорот на министерот Спасовски затоа што една работа барем денес се расчисти. Изјавата на господинот Стево Пендаровски дека е следен од тајни странски служби е лажна. Се работи за јавна личност која што два пати била фотографирана во кое возило се вози. И дали поседува Југо или може би поседува Volkswagen, Audi, Opel, Mercedes, Škoda, што и да е друго. Но, ова што денес го кажа министерот Спасовски е сосема доволно за да се види дека господинот Стево Пендаровски ја замајувал јавноста, манипулирал со изразот тајна служба. А по однос на Мартин Нешковски и Мартин Јанушев, правдата нема да биде задоволена додека убиецот и нарачателот се во Белград наместо во затвор. Благодарам.